Добра вечер и од мене. Како сте? Добри? Да, сите? Сите сте добри? Може еден аплауз да слушнам колку сте. Добро, па и не сте нешто добри многу, а? Подобри. Ова се моите афоризми. Во Македонија има пари со лопата да ги ринеш, ама немам пари да си купам лопата. Не ја сечете гранката на која седите, ќе немате каде да се обесите. Жена ми толку многу хрчеше што морав да ја убијам. Сега спие како заклана. Одлично ми оди бизнесот со погребна опрема. Никој до сега не ми вратил ковчег. Не е убаво да се прави шега на сметка на инвалиди. Затоа не пишувам афоризми за нашата фудбалска репрезентација. Ми велат дека сум глув, ама не ги слушам. Во сексот и вегетаријанците сакаат мрсни работи. Постои задгробен живот. Комшијата живее позади гробишта. Си го купив најскапото јаже за бесење. Веднаш се живее. Ќе гласам идниот премиер да биде жена, па нека не јебе колку сака. Џихадистите се мирни луѓе, ама понекогаш знаат да експлодираат. Неписмен е, така му било пишано. Критикувањето на власта предизвикува клаустрофобија. Страв ти да не те затворат. Никој не ја тресе, затоа е потресена. Тоа што среќата за малку ме промаши, многу ме погоди. Кога ме пуштија од лудницата, полудев од среќа. Ги купив најдобрите апчиња за спиење. Сега од радост не можам да спијам. И овој ми е последен за овој круг. Волонтер. Тоа на кого си вол, а никој не те тера. Девојка ми уста не отвора. Сексот ни е едноминутно молчење. Заборавивме да живееме, па не може човек сѐ да памети. Во Македонија само луд човек може да остане нормален. Емпатија. Ем патиш, ем ништо не ти е. Целото портфолио од клиенти на мојата продавница за погребна опрема можете да го погледнете на избирачкиот список на ДИК. Ми го крадоа речникот, останав без зборови. Политичари, не е проблем што се поделивте, само немојте да се размножувате. Заљубен сум во себе, секогаш се заљубувам во некоја будала. Таман сакав да се удавам, слушнав дека водата дава живот. Телепатија, тоа на кого патиш, бидејќи си теле. Исусе, како да најдам пари за вечера, ако не е тајна? Почнав да дувам лепак, затоа одлепив. И за крај уште два. Пензионерите не се живи ако не умрат. Жена ми никогаш ме нема видено пијан. Кога сум пијан, не можам да ја гледам. Благодарам.